Венизелос повика на дискреција кога за гласот на Америка на македонски го оцени актуелниот статус на преговорите за името меѓу Македонија и Грција по најновиот предлог на посредникот Метју Нимиц. Доколку се верува дека решение е можно преку посредништво на Метју Нимиц, мора да се сочува тајноста и дискреционите маневри на амбасадорот. Од особена важност е да се избегне давање изјави и опишување на овој спор со академски термини. Не одговарајќи директно дали има сознанија дека во блиска иднина ќе дојде до средба меѓу премиерите на Грција и Македонија, Венизелос коментираше. Yes, I am optimistic. Оптимист сум, но за да има решение, неопходно и владата на премиерот Груевски да прифати дека Грција е подобриот и попродуктивниот пат за Скопје до Брисел, затоа што без посредништво на Грција Скопје нема да ги оствари европските цели. За успех во преговорите тој предлага фокусирање на вниманието кон напорите на Обединетите нации. It's the more constructive and friendly approach. Тоа би бил можне поконструктивен и попријателски пристап. Сепак, неопходно е да не се изостави така наречената црвена линија на Грција по прашањето. Апсолутно е неопходно да се подготви конструктивно и взаемно прифатливо решение за проблемот. На новинарско прашање дали Грција ќе го блокира натамошниот процес на Македонија на патот кон Европската унија, Венизелос возврати. Ги прифаќаме солидните ангажмани на амбасадорот Нимиц на ова ниво и подготвени сме за разговори во рамки на времената спогодба меѓу двете земји. За Македонија, кажа тој, Грција е вистински пријател и вистински и реален патоказ за влез во Европската унија.